Верниците со православна вероисповед денеска го празнуваат посен Свети Ѓорѓија. Освен како семена слава, овој голем ден се празнува и како имен ден и како слава на цели села и градови, како ослободител на плениците и заштитник на сиромашните, лекар на немокните, помошник на владетелите, победоносецу, великомаченику Ѓорѓије, моли го Христа Бога да ги спаси нашите души. Овие стихови пред векови му беа посветени на празникот кој се одбележува денес за Свети Великомаченик Ѓорѓи Победоносец. Така и Свети Ѓорѓи Хиоски, новомаченик за верата наша Света Православна, кој посадил во првата половина на 19. век од турците, положувајќи го живото свој и сведочејќи ја верата наша Света Православна, како што денес и многу други луѓе ги полагаат своите животи, христијани, православни во земјите исламски, каде што масовно се прогонуваат и убиваат христијаните. Ристевски истакна дека ова празнување е традиција во Прилеп. Навистина голем број на верници го посетуваат овај еден од поубавите манастири во општина Прилеп на овај голем празник. Во оваа прилика да очеститам големиот христијански празник Свети Ѓорѓије, да му ја честитам славата и именденот на оние кои го носат името на овај светец за многу години. На иконата Свети Ѓорѓија е представен како војвода на конј, како со копје убива ламја која е под копитата на конјот. Приказот на Свети Ѓорѓија како ја убива ламјата е заснован на популярна легенда во христијанската митологија. Според легендата Свети Ѓорѓија ја убива ламјата што на народот му правела голема штета.